26 јули 1963-та, 5 часот и 17 минути. Катастрофален земјотрес со јачина од 6,1 степен, според Рихтеровата скала. Страв, пеколна глетка, молба за помош. И по 44 години Скопје се сеќава на ужасот во кобното јулско утро, кога градот беше урнат до темел. Над 1000 загинати, 3000 повредени, 200 000 без покрив на главата, а сеќавањата на преживеаните свежи до денес. Беше ужас. Страшно беше. Не дај Боже да се повтори тој ден пак. Учествував у спасувањето. Центарот, кај домот на ЈНА центарот, многу страшно беше. Тука имаше многу, мислам, паднати згради, нали, наочито вамо Карпош 3 или така нешто беше. Земјотресот ја смени градската слика. За важноста, значењето и изгледот на градот, многумина на Скопје се сеќаваат пред и по земјотресот. Денес, со нов лик, градот прерасна во метропола со свои убавини и аномалии. Скопје тогај беше град граден по некакви други критериуми, со друга материјална основа и со други концепти. Символите на градот, Офицерскиот дом и Стариот театар, кои беа урнати во земјотресот, повторно ќе оживеат. Театарот почна да се гради според проектот на Јован Стефановски Жан. Архитектонско решение пак на Офицерскиот дом е на Коста Мангаровски.